30-дневен притвор за екс-началникот на петата управа Горан Груевски и вработениот во управата за безбедност и контраразузнавање Ненад Бошковски потврди Врховниот суд, додека поранешниот шеф на кабинетот во УБК Тони Акимовски останува на слобода, но без пасошите. Постапувајќи по жалбата на одбраната на Т.Ј., Врховниот суд на Република Македонија ја уважи жалбата, го преиначи решението на апелациониот суд Скопје, со кое беше определена мерка притвор, и го потврди решението на кривичниот совет на основниот суд Скопје 1 Скопје. Иако специјалното јавно обвинителство за тројцата обвинети бараше притвор, сепак за Тони Акимовски останува одлуката на судот еднаш неделно да се јавува во Скопска единица. Од МВР објаснуваат дека ќе постапат веднаш откако ќе ги добијат решенијата од судот. Груевски, Бошковски и Акимовски се обвинети во предметот таргет тврдина на СЈО, се товарат за незаконско прислушување на телефонските разговори и уништување на апаратите за следење на комуникациите.